Низ Австрија, според проценките на австриската полиција, изнесува помеѓу 1 милион и 100 илјади и 1 милион и 500 илјади евра. Полицијата уапси петмина осомничени дека се главните организатори на трговија со дрога во Германија и во Австрија. Оваа група, меѓу која Велешан се меѓу Велешани е позната како Франкфурт мафија, десетина години регрутирала млади луѓе кои продавале дрога низ улиците на германските и австриските метрополи. Петмина Велешани се уапсени во спектакуларна акција која утрото ја спроведе полицијата. Ги сомничи дека се главни организатори на така наречената Франкфурт мафија, голем синџир на трговија со дрога во Германија и Австрија. Полицијата соопшти дека кај МЗ, викан скршениот, ЈЈ Аркулот, КГ со прекар Зајакот, ТЈ Црното и ќБ пронашла дрога, пари, пиштоли и пушки без дозвола, документи за трансфер на поголема сума пари, а им одзела скапи автомобили и џипови. Акцијата подолго време ја подготвувале македонската, германската и австриската полиција. Вредноста на хероинот што оваа криминална група го пуштила во промет на улиците низ Австрија, според проценките на австриската полиција, изнесува помеѓу 1 милион и 100 илјади и 1 милион и 500 илјади евра. Акцијата се случува неполн месец откако во Виена беа уапсени шестмина велешки наркодилери. Во Велес веќе подолго време се зборува за Франкфурт мафија, луѓе кои за десетина години регрутирале стотици млади велешани да продаваат дрога во Германија и Австрија. Веста за денешните апсења на наркобосовите веднаш се расшири меѓу граѓаните. Мислењата се поделени. Па ако немале друг излез луѓето, на крај со фамилии и со се. Не е оправдание што го наоѓаат нелегалниот пат на заработување пари. А најнеубаво што убиваат млади детски животи. Најостра осуда и подхитно да се фанат да се осудат. Сиромаштијата и искривените морални вредности се причина што младите луѓе се одлучуваат на ваков чекор, смета социологот Љупчо Лучков. Единствено решение за Велес е поголемата посветеност од структурите на системот во однос на обезбедувањето на основни средства за екзистенција кај луѓето. Полицијата најави дека акцијата ќе продолжи, а петмината уапсени денеска треба да бидат однесени кај истражен судија, пошто ќе се знае дали ќе бидат притворени.